Centarotna istočna Makedonija Štip ova leto verojatno ke ostane bez gradski bazen. Objekt od koji minateta godina raboteševo improvizirani uslovi, ova je prašanja da li vopšto i ke bide otvoren. Na pragot od visokite temperaturi i sezonate na razladuvanje, nema nikakvi najavi deka bazen od ke se stavi vo kakva takva funkcija. Znajte deka prethodnata lokalna vlast go prodade градскиот базен, кој што сега е во приватна собственост. Во комуникација сме секојдневна со собствениците на тој градски базен. Бараме решение, иако не ни е надлежност, да излеземе во пресред да тој базен профункционира и оваа година. И очекувам деновиве да имам поточни информации, инаку за информација на граѓаните, Општина Штип ги става целосно своите ресурси и капацитети заедно со јавното предпријатие ИСАР да излезе во пресред за тој базен да профункционира оваа година. На ова место некогашната локална самоуправа планираше да гради спортско-рекреативен центар. Можноста за негова изградба ги разгледува и сегашната локална гарнитура, која е на став дека доколку овде има услови за градба, тогаш аква парк на Суитлакот нема да се гради. Да видиме таму кои се можностите за напредок на тој аквапарк, базен и сите содржини кои што беа најувани таму. Доколку се влезе таму во реализација на тој проект, ние ќе се откажеме од проектот за изградба на аквапарк на Суитлакот, бидејќи во градот не се потребни секако два вакви центри. Сепак идејата за изградба на аквапарк на Суитлакот се уште не е дефинитивно отфрлена. Имаме веќе заинтересирани инвеститори кои што сакаат да инвестираат таму аквапарк со свои проекти, но и со изградба на некои содржини како ресторански, дел кафичи и дискотеки. Иако Обштината размислува за изградба на современ рекреативен центар, сепак неговата изградба е долг процес и тоа не го решава проблемот на Штипјани како и каде ова лето ќе се разладуваат. Најблиската опција за сега са аквапарковите во проби Штип и Неготино, Обштини три пати помали од Штип кој овој проблем навреме го решиле.